соответственно, если я вижу 12 разубавлю, по ноги уставим и сушите свои силы новогодние, поздравим, нажимайте восклинуть, чуть-чуть сменить его, а новогодичная критика направлена только за вас. Нова година иде. Ако добро не служи видот, новата година слезе от ридот. Кај да до нас ке стаса, да почекаме еден-два часа. Да почекаме еден-два хор, сега да пешнаме нашиот двор. Нова година дојди да ти видам, не дојди веќе лугу ме ти видам. Дојање новата година, тирко како појасна ветер, полнаќем час и на новата година кај нас. Крај елката дал реди, потем продолжува насмешки да де. Подобнува на дресени гони и волшебни санки, кубавица бела зим зелени дранки. Годината нова, а трипетна и нежна, ни доаѓа кај нас по патека снежна. Снегурките паѓаат, белот се пласта, во среќа и радост децата да растат. Кога надвор веат ветрище и луѓе, го носиме некој за да ни искуваме. Тоа е како? Годината нова со долги руси коси, добриот деломраз дарови убави носи. Додека децата спијат и сладко сонце сонат, тога звезденото небо санките на деломраз звонат. Спите си дециња вие, сонот нека ве злати, тој добар весел дедо кај сите вас ке сврати. Може би живее во долина од бајки. Оттаму на патување по светот тргнува со волшебни санки. Може би велам, но точно простата не знам. Кога во ноќта новогодишна, добриот деномраз, кај нас ќе дојде подароци да дели, без да се срамам, без да се плашам, верувате ми каде живее, сигурно ќе го прашам. Порекал деномраз, знам дека сон не ве фаќа, зашто токму сега деномраз со подароци со вакво порека ве праќа. Средна нова година, дете мило, нека се исполни се што твоето многуавце ми спива. Шел би без крива по звезди, рој, нека го исполнат секој ден твой. Как на скалице да ти прасти, се речи рој, се изрешу на секој баш да си. Утро по рано, рано, пред да пукне зората, баба зима почна да се снегуби над гората, дивите животни и птиците го крена својот глас. Oh, this.
tako vsekoj od vas? Kumali se i vi me se javi. I dedo, da ste mi živi pravi, koga je zminete mi v nekoj selu, zemete mi nekoj prijatelj za sebe. Može i buska, kukuška i bajka. Три дни не сум јала живи мајка. У неја вредна се јави и волкот. При една кратка ми оскочија волкот. Тоа се случи у близкото село, кога во една кръвна патела дело. Туѓа кон зима, што така има. Сега ќе морам цел живот да ти умра, било што било, ќе ми биде мило да ми донесе редал прасе и лијаре на годишната ног да прославам бари. Што рече волчка и зајко сушна, па уште по дабоку во грмичка се мишна. Не треба дедо ништо да му даде. Пенушки и коренја сега нека јаве. Така му треба, туѓо кога краде. Од една гранка на него се јави и црвниот кьос. Што да кажам јас, мрзнат гладен бот. Нигде бобинка, бубалка или црн. И бело во веќе погледам црно. За мене, дедо мраз, веќа ако има, да ја преживам некако ја баја зима. Од зимскиот сон се размрда и дедо мраз. Дедо мраз, ти го знаеш редот, кому не му се допаѓа да скита гладен вон. Нека си потоне во длабок зимски сон. Оваа бела приказна во димината се уште трае. Кога и како ќе заврши, зау дедо мраз на...
je Beovnik cela godina. Seko je dete da raste zdravo, srečno, da gi ima site detski pravo. Sakame da ima mir na cijelijom svet. Dekata da bi da slobodni kako ptica vole. Da nema siromašni, gladni i bosi. Bolest ili nesreća, životot da ne im nosi. Site deca, da imat topol dom i semenstvo najmilo svoje. Da rastat so ljubov i radost, da imat vesela mladost. Sakame jednakvi možnosti da ima, da igra, da učat, da se saka. Jedni so drugi da se počituvat, dobro so dobro da si vrajka. Štom strelkite se spojat, nova godina sreća da im deli. Pozdrav do site deca, da se zdravi, živi i smeli. Želba moja, želba tvoja, site želbi pravat svet. Jedna zajednička želba imame site, sretni deca, o celijom svetu.